Западно-нилската треска ја однесе и втората жртва во земјава. Почина 72-годишен пациент, кој се лекувал на Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби и имал сериозни невролошки компликации, потврди директорот на клиниката Фадил Цана. Во пладневните часови, кај 72-годишен пациент, кај кого претходно е потврдена лабораториски вирусна инфекција со Западен Нил и хоспитализиран од прием со тешка форма на воспаление на мозок и мозочни обвивки, настапи смртен исход. Од почеток, значи од прием, пациентот беше во тешка општа состојба со изразена невролошка симптоматологија и покрај сите превземени интензивни мерки и континуирано следење, неговата здравствена состојба се влошуваше. Така што во тоа што веќе го кажав, во околу 1 часот настапи летален исход. Цана информира дека во моментов на клиниката се хоспитализирани 24 пациенти, кај 19 од нив лабораториски е потврден вирусот на западно-нилска треска, додека кај шест пациенти се чекаат резултати од испитувањата. Седум пациенти се во потешка здравствена состојба. Но се хоспитализирани 24 пациенти, од кои 19 пациенти се со потврдена лабораториска дијагностика за West Nile вирусна инфекција. Пет од нив се суспектни и тие се во тек на дијагностичка постапка. Од хоспитализираните 24 пациенти, седум од нив се во потешка клиничка состојба и кај сите тие се пружи интензивно лекување. Пет од нив се на механичка вентилација, другите пациенти кои се хоспитализирани се во одделот за невроинфекции и се во стабилна состојба. Ова е втор потврден смртен случај од западно-нилска треска во земјава. Претходно почина 83-годишен пациент кој исто така имал претходни хронични заболувања.